За една вечер полицијата од регионот имала интервенција на четири инциденти за кои се или ќе бидат поднесени соодветни пријави. Нога повлекле двајца штипјани кои полицијата ги сопрела во населбата Сењак, зашто не ја почитувале мерката за забрана на движење. Но прекршувањето на полицискиот час за двајцата штипјани е помал проблем. Кај нив полицијата пронашла и дрога, пошто тие се приведени. Работа имало и за кочанските дежурни полицајци кои рано утринава добиле повик за семејно насилство. Жртва е 57-годишна жена која во семејната куќа во Кочани била физички нападната од нејзиниот сопруг. Две посериозни интервенции имале полицајците во Свети Николе. Најнапред тие биле повикани на обид за кражба во тамошен маркет. Според исказот на вработените, непознат сторител влегол во маркетот и се обидел да ги одземе парите од касата. Во намерата го спречила брзата и соодветна реакција на вработената. Во вториот случај, полицајците, но и пожарникарите интервенирале на запалено возило. Пожарот се случил во близина на клучката Преод на автопатот кон Скопје, а се запалило Peugeot 206 во движење. Пожарот бил изгаснат од територијалната противпожарна единица, а увид на местото извршила екипа на полициската станица од Свети Николе.